Машиново зачите два месеца се бесплата. Председателот на Независниот синдикат на машинскиот персонал на Македонија, Душко Чакаровски, вели дека иако добиле ветување од управата, сепак исплатата доцни. Со тоа што генералниот директор вети дека во овој месец ќе биде исплатена, односно ноември месец, до крајот на ноември ќе биде исплатена октомвриската плата во целост. Меѓутоа ние за во ноември месец земавме само еден дел од октомвриската плата. Чакаровски вели дека утре ќе испрати допис до Министерството и до владата околу барањата на вработените. Доколку не се испочитува законот за исплата на плата, поточно до 25-ти во текомниот месец не ни биде исплатена платата во целост, на 26-ти со почеток во 7:00 машинскиот персонал нема да ги извршува своите работни обврски повеќе. Не само овој месец, него ово од сега па натака. Од кабинетот на директорот на железничкото предпријатие, Аднан Азизи, вела дека утре ќе им биде пуштен и вториот дел од платата. И покрај фактот што предпријатието го најдовме во бедна финансиска и техничка состојба, додавајќи ги тука и последиците од пандемијата, ние по секоја цена се обидуваме да ја стабилизираме моменталната состојба. Во историјата на предпријатието, платите на работниците во последните години секогаш биле исплаќани на втори, трети или четврти од следниот месец. При крај сме со обезбедување средства за исплата на платите и многу брзо, утре, сите работници ќе добијат плата. Покрај редовната исплата на платите, друго барање на синдикатот е да бидат обезбедени финансиски средства за поправка на локомотивите, кои се со мали дефекти, како и да се спроведат нови вработувања, бидејќи, како што велат, има дефицит од 40 машиновозачи. Исто така бараат владата и управата, доколку имаат план за приватизација на железниците, да бидат што е можно потранспарентни со синдикатот.